Карбинци е општина број еден во моментов во регионот. Индустриски парцели за фотоволтаици, но и друга намена, таму продаваат како никој. Пред три дена се одржа електронска аукција за продажба на градежно земјиште за четири градежни парцели со вкупна површина околу 54.000 метри квадратни. За сите четири парцели заеднички постигнавме цена на аукцијата околу 17 милиона и 500 илјади денари. Ово е веќе трети повик, значи до сега отугивме некаде околу седум, односно осум градежни парцели. Според така наречената сончева карта, општината Карбинци има преку 280 сончеви денови во годината. Од друга страна, административната постапка во оваа општина е исклучително брза и ефикасна, па за нас дилеми немаше. Изјавија двајца познати штипски бизнисмени од сферата на текстилството, кои од вчера се сопственик на парцели за поставување на фотоволтаични системи. Како наеднаш Карбинци стана хит општина за инвестирање во време кога фирмите претежно се спасуваат од најлошото? Не само со продажбата на градежните парцели, но и него со сите мерки кои што ги презима општина Карбинци, допринесовме до една позитивна клима да привлечеме се повеќе инвеститори на територија на општина Карбинци. Мерките кои што ги презимаме да советот ги ослободува од комунали, односно во еден дел бидат ослободени. Дополнително на територија на општина Карбинци имаме квалификувана работна сила која што се наоѓа за да работи во овие погони. Дополнително ние како локална самоуправа инвестираме во инфраструктура, тоа е комунална инфраструктура, водовод, канализација, пристапни улици. Продадените 54.000 метри земјиште во само еден ден беа последните кои општината можеше да ги понуди, но голем интерес за парцели има и понатаму. Оттука Карбинци веќе подготвува нова индустриска зона од 200.000 квадрати.